Како што видовте, пола сат пред започнување на судењето, поротничката дала оставка. Се сомневам дека самоволно дала оставка, дека е поткупена од мафијата, која што владее во Македонија, или од некои претнji. Така да, како што видовте дека судењето ќе почне од почеток, јас сепак верувам во правосудниот систем и верувам дека овој процес многу брзо повторно ќе се заврши и ако почнеме од почеток. Очекувате од судиите нешто да променат или пак одбраната да промени нешто? Одбраната, како што гледате, сите овие судења настојува да се пролонгира целото судење. Очекуваат дека на наредните избори ќе победат, па повторно ќе завладее Своровски судството, па така ќе се спасат од криминалите што ги направиле. Јас верувам дека судот ќе се сработи работата конечно повторно со почетокот на повторното судење и може многу брзо да се заврши целата постапка. Само што да потенцираме, на која мафија мислевте кога рековте почетокот? Од Груевски мафијата, тој е носител на цело ово рушење што ми се направи. Груевски, Милија Накиевски, па заедно со Тони Трајковски. Мислите дека има некаков диктат од Будимпешта во начинот на однесување во судница? Јас сум убеден, не да мислам дека све е под команда на Груевски од Будимпешта. 100%.